продажбата? Почна продажбата на новиот календар за 2020-та со фотографии од рускиот председател Владимир Путин. Љубителите на Путин можат да го гледаат секој месец во различна поза. Дел од фотографиите ја прикажуваат неговата понежна страна, а другите се од политичките успеси. Путин е толку долго на власт што календарите со него се веќе традиција во земјата, а и побарувачката за нив е на завидно ниво. Календарот предизвикува различни емоции кај московјани, од еуфорија до рамнодушност. Я покупаю каждый год календарь с нашим президентом. Мы живем в России, мы знаем нашего президента, мы любим нашего президента. Это как взаимная любовь, как оберег. В рамках нашей давней традиции все время везде висели портреты советских руководителей. Вполне себе продолжение. Я к этому довольно нейтрально отношусь. За младите луѓе ваквите календари се добри за постарата генерација. Я считаю, что место для таких календарей есть, то есть их все равно будут использовать в любом случае. Может, это пожилое, взрослое поколение. Конечно, молодежь нет, потому что у нас мир современных технологий, и сейчас календарей очень много различных телефоний, приложений. Но я думаю, что все равно такие календари будут окупаемы. Календарите со Путин, иако се едни од најбараните производи во книжарниците, во поголемите руски градови се купуваат и се ставаат во канцелариите поради шега, но не и во некои рурални делови од Русија, каде Путин е сфатен како религиозна икона. Не се знае каде се произведуваат овие календари, достапни се на 8 јазици и се продаваат на интернет со различни димензии и цени. Најскапиот е 14 долари. Се купуваат масовно, а според аналитичарите, може би поради носталгија по силна машка фигура во светот. Во Италија, например, календарите со фашистичкиот диктатор Мусолини направија камбек оваа година. И Путин годинава има конкуренција од поранешниот советски лидер Сталин. Календарите со него повторно се барани, а тоа дефинитивно не е шега.